Се прави физибилити студија и тоа физибилити студијата ќе ја прави фирма која што претходно правела физибилити студија за стадионот у Гостивар, депонијата у Теарце, ова сега ќе прави физибилити студија за системот кој што е актуелен, за издавање на лични документи, актуелниот систем. Фирмата нема безбедносен сертификат. Фирмата има пријавено дека има пет вработени, а нема пет вработени, има два. Фирмата нема ISO стандард за безбедност. У тендерот не се ни барало тоа. Замислете сега, оваа фирма ќе влезе во погонот кај што се прават пасоши, лични карти, дозволи и останати документи, во кој што погон составот на хартијата се смета за државна тајна. Мастилото се смета за државна тајна. Холограмите се сметаат за државна тајна. Фирма без безбедносен сертификат, без ISO стандард за безбедност, со помалку вработени од тоа што треба да има. Види, ова е сериозна работа, затоа што ова може да е најава за фалсификат за локалните избори, кои што очигледно и они се свесни дека нема да им одат во полза.